Ќе отвориме уште една поважна тема, односно потребата која се појави за подготовка на нов закон за практикантство со цел да уредување на овој сектор, со цел да можат компаниите полесно да ги имплементираат сите законски регулативи. На денешнава инфосесија во поглед на разгледувањето на законската регулатива се јави како потреба, бидејќи малите и средни претпријатија немаат доволни капацитети со цел да ги следат на дневна основа законските измени. Затоа сме ние овде, сите четири стопански комори, за прв пат заеднички, за да помогнеме во овој сектор, во овој домен, со цел полесно да сите компании да бидат запознаени со овие измени што се случуваат со законските регулативи и во целиот процес на функционирање на една компанија, да им помогнеме со нивна подобра имплементација. Главниот проблем овдека произлегува од тоа што практикантската работа во моментот е регулиран само преку Законот за средно и за високо образование, каде што тоа е задолжително, додека во оној сегмент каде што треба да се регулираат работните односи, каде што треба сепак да продолжи да се применува оваа практикантска работа и за доброто на работодавците и за оние кои што сакаат да бидат повработливи на пазарот. Тоа не е во моментов конкретно регулирано и со самото тоа отвара можност за злоупотреба, но и за едноставно неусогласеност од двете страни.